Управувањето со отпадот за Република Македонија значи голем чекор кон европските директиви и државата ќе помогне за правилно решавање на дивите депонии и правилно реализирање на проектите кои опфаќаат изградба на регионални плански депонии. Така е договорено на последниот состанок. Со оглед на фактот што сите ние како општини, како јавни комунални претпријатија немаме големи капацитети за спроведување на овој систем, нити па сопствени финансиски средства, немаме и капацитети тоа административно да го изменаџираме сето тоа, беше даден предлог да се донеси одлука на советите на општините за делегирање на надлежноста за управување со отпад од регионално ниво на државно ниво. Значи, да се донесат вакви одлуки, што е дозволено спрема Законот за управување со отпад, член 80, став 12. Секако не значи дека државата ќе биде главен фактор за регионалните депонии. Сепак, општините ќе мора да го дадат својот капацитет. Ова не значи дека и натаму ќе управува државата со депониите, туку едноставно да се испочитуваат спрема Националниот план за управување со отпад предложените локации за регионални депонии, затоа што во некои делови од Република Македонија, во некои региони има голем отпор кон воведување на депонии во одредени средини. Значи, тоа да се изменаџира и исто така изградбата на сама, воведување всушност на целиот систем до изградба, а потоа управувањето веројатно ќе оди кај регионалните тела. Решавањето на проблемот со управувањето на отпадот и изградбата на регионалните плански санитарни депонии за Република Македонија ќе значи фаќање чекор со европските директиви, а ова ќе донесе и средства од европските фондови за имплементирање на проекти поврзани со заштитата на животната средина.